Благодарам на репликата, почитуван заменик министер. Ова што сега го кажавте, оди како она народната: не излегов да се фалам, туку излегов да се жалам. Ова е јавниот долг, кој што е создаден во периодот на владењето на Социјалдемократскиот сојуз, односно за 5 години 3,7 милијарди евра. Ова останува. А ако се направи анализа на период на владење на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, 2006-2016 година, 2,9 милијарди евра. Значи, ова е вистината. Втора работа, кога говорите за мерките, кога говорите за мерките кои што се проектирани од страна на владата, Државниот завод за ревизија излезе со информација дека има релативно слаба искористеност на овие мерки. Тоа значи дека овие мерки или не биле добро димензионирани, или не биле добро насочени. Така да, сметам дека има многу можност да се направи повеќе со овој ребаланс. Поднесовме